Ланскиот шампион Куманово, кој не го помина баражот за Втората македонска фудбалска лига, ремезираше во дербито на второто коло во Трета лига Север со екипата на БВК Коњере. Конечниот исход беше 3:3. Куманово во новата сезона настапува со млади играчи, а во дербито БВК Коњере важеше за голем фаворит. Па денешниот натпревар беше одличен. Значи, земавме бод на многу добра екипа на БВК Коњере. Беа фаворити, моите играчи изигра прекрасен натпревар и заслужено освоивме еден бод. Исто играме уште против еден фаворит. Знаеме ривалството од минатата сезона. Ние немаме толку силна екипа да и се супротставиме, но нема да се предадеме пред време. Ќе одиме и таму да освоиме бод. Шкендија Рачиново со 0:2 запиша нова победа над Башкими Љуботен, а пак поранешниот прволигаш Евромилк од Горно Лисиче славеше над Академија Илинден со резултат од 7:0. Фаворитите според планот и во второто коло. Новиот третолигаш Пчиња со 2:0 славеше над Аеродром, а пак екс второлигаш од Кадино со 3:1 го доби Нью Старс. Редња загуби на домашен терен со резултат од 2:4 од екипата на Ражаничино, а пак Фортуна со 2:0 ја доби екипата на Беса Влазрими. Следниот викенд ќе се одиграат натпреварите од третото коло.